Во крајно неизвесен надпревар, екипата на КМФ Кучани во спортската сала Никола Карев го победи Овчеполе со резултатот 2:1 и обезбеди пласман во четврт финалето на Купот на Македонија. Надпреварот од нокаут фазата не започна добро за кочанските фудбалери. Гостите поведоа со 1:0 со голот на Илиев. Меѓутоа, до крајот на полувремето, Кучани прво изравни со пеналот на Петров, а потоа со вториот и поведе. Во второто полувреме се играше тврд надпревар со многу шанси и погодени стативи од страна на фудбалерите на Кучани, но мрежите на голманите Моневка, Вчепали и Даневка и Кучани останаа незатресени. Успехот е голем бидејќи Кучани во дебитанската година постигнува неочекувано добри резултати. Пласманот во четвртфиналето е на сите очекувања, па сега против прволигашите, кочанчани ќе играат растоварено од притисокот дека мора да се победи, што е предуслов за големо изненадување.